Игор, добар ден и вам и повелет. Така, Борче, ти благодарам за ова вклучување. Се јавуваме од пред владата, каде некаде за неполн час закажан повторно протест против оној познат француски предлог на кој што граѓаните вчера масовно излегоа и силно кажа не. Наш денешен гостин во вестите во 18 часот е подпредседателот на ВМРО ДПМН, господин Николовски. Вие бевте дел на оваа лидерска средба, сега можеби најактуелно тоа. Еве, кој е вашата оценка по лидерската средба? Можеби не бевте директно внатре, но целосно запознаен од средбата? Па, можам да кажам дека е јасно дека имаме исклучително штетен предлог кој што директно задира во македонската самобитност, во македонската култура, македонската нација, јазик и историја. Предлог кој што целосно ги руши темелите на македонската држава и на македонскиот народ како доминантен народ во македонската држава. Ние јасно излеговме со став. Нашиот став е бараме владата и премиерот Ковачевски да го отфрлат овој предлог. Затоа што е исклучително штетен предлог. Ако ги поделиме работите... Во него има најмалце 4 работи кои што бараме веднаш да бидат отфрлени. Првата се однесува на членот 12 од договорот за добрососедство или поедноставно да ја кажеме работата. Сите они работи со кои што Бугарија може да ја оценува Македонија во делот на историјата. Понатака, тука влегува делот кој што бара промена на уставот пред воопшто да почне Македонија да преговара. Тука влегува делот кој што се несува на ревизија на учебниците. И тука влегува делот според кој што согласно годишните извештаи кој што Бугарија ќе ги подготвува за тоа дали Македонија или не се прилагодува на бугарските барања, Македонија може да е блокирана од страна на Европската Унија. Во замена за ова, значи доколку владата и премиерот Ковачевски се спремни да го отфрлат овој предлог и на тој начин да ги заштитат македонските национални интереси, ние сме спремни да се откажеме од барањето за предвремени парламентарни избори, зимата да направиме се да помине што полесно, затоа што ќе е исклучително сериозна, пред се во делот на енергетска криза и криза со храна, и напролет повторно да направиме проценка на состојбите. Значи ли тоа значи, нашата понуда е многу едноставна? Или... Не, не. Нашата понуда е многу едноставна. Да се отфрли францускиот предлог. Затоа што во моментов тој предлог директно удира во темелите на Македонија и на македонскиот народ. Доколку владата не го направи тоа, а за жал после изјавата на Димитар Ковачевски денес видов дека нема намера да го направат тоа, ние ќе видиме тука, на протести, и ги повикувам вечерва сите кои што не гледат и кои што се во можност да ни се приклучат од 19 часот, затоа што мора заеднички да кажеме едно громогласно не на уцените. Така. Ако ги поделиме работите како, вака, грубо, како на две опции. Едната опција е да каже владата не на францускиот предлог, другата опција се измени во 4 точки. Може ли малку објаснување во тие 4 точки какви се измени, што би било? Тоа се многу суштински работи. Многу, многу суштински работи. Првата работа која што ја барат практично да Македонија да ја направи е да се случат промени во целокупната историја и образование. Втората работа која што барат да се случи е во делот на уставот, односно уставни измени. Третата работа е промена на учебниците. И четвртата работа која што се бара од Македонија е континуирано да биде блокирана од Бугарија доколку не постапува согласно барањата на Бугарија. Така. Значи ли тоа дека ако еве не се исполнат сите барања, останувате ли на протести секој ден? Апсолутно. Ние вечерва ќе бидеме тука во 19 часот и ги повикуваме граѓаните да ни се приклучат и зенички да кажеме едно громогласно не. Вчера многу луѓе излегоа, имаше една одлична енергија, многу позитивна енергија беше собрана околу сите нас. Очекуваме истото да го видиме и вечерва, а секако продолжуваме со активности и во следните денови. Мора да се одбие овој предлог и мора да се заштитат македонските национални интереси. Дали гледате на овие протести како на своевиден мини референдум или слушање на гласот на народот да си го каже своето кога еве институциите очигледно немаат можеби намер? Па кога нема друг начин, тогаш улицата е единствениот избор. Она што ме радува е дека силни реакции има не само во Скопје, туку и цела држава.
реакциите не се само од членови и поддржувачи на ВМРО ДПМНЕ, туку од бројни граѓани, од сите оние кои што мислат дека на Македонија се прави неправда. Има бројни луѓе кои што во минатото или на минатите избори гласале за СДСМ, кои што исто така се приклучуваат на протестите, и тоа е најдобриот доказ дека Македонија е обединета против овој предлог. Оценка една може би, еве како ќе би прокоментирале, дека ВМРО ДПМНЕ прави чекор наназад за да ги заштити пред се македонските интереси. Дали на ова гледате нашите како чекор наназад? Македонски национални, за нас македонските национални интереси се на прво место. Ние се занимаваме со политика за да направиме добри работи за Македонија, за македонскиот народ и за сите останати кои што живеат во Македонија. Нас фотелите и привилегиите не ни се приоритет. Очигледно на некој друг се приоритет и затоа ги продаваат македонските национални интереси. Ви благодарам за ова гостување во Вестите. Благодарам, беше задоволство. Тоа беше подпредседателот на ВМРО ДПМНЕ, со кого поразговаравме пред се за оценката за лидерската средба и за ставовите на ВМРО ДПМНЕ за на тоа како натаму ќе делуваат.